Дел од поетското творештво на Лидија Димковска пред Струмичани. Синоќа крај езерцето во градскиот парк, во еден интимен амбиент, љубителите на уметноста слушаа стихови од една од најпознатите современи македонски поетеси, која, како што рече, првпат настапува во Струмица. Градови се стигнува преку други градови, земји, села, планини, мориња, така што јас во Струмица стигнав дури во мојата 47-ма година од животот, иако го видов половина свет, Струмица беше некако секогаш далеку. Меѓутоа, Вања веќе неколку години упорно ми испраќаше покана за овој фестивал и секогаш поканата стигнуваше или по моето враќање од Македонија во Словенија, или кога не планирав да дојдам во Македонија, значи секогаш или прерано или предоцна. Оваа година се погоди точно на време. И јас мислам дека стигнав на вистинското место во вистинското време. Иако временски не сме баш во јули во Македонија, меѓутоа барем нема дожд и навистина се чувствувам многу убаво во овој ваш парк, покрај ова езеро кое ми шумолеше цела вечер зад грбот, а пред мене беа девојките кои толку убаво рецитираа, што се прашував дали јас сум ги напишала тие песни или можеби нешто и самите додале во нив. Навистина убава атмосфера, многу ви благодарам што дојдовте и ќе си ја земам. Настанот се организира во рамките на летниот фестивал Струмица Опен. Вечерта на поезијата веќе е традиционален дел од овој летен фестивал.